Првото нешто што научаа на балет е дека треба да изгледа лесно. Толку лесно колку што е тешко. Да се чини дека секој може да го изведе тоа. Да не се забележи дека стапнуваш на подот. Лептиш постојано 1 сантим над земјата. Нечујно, грациозно, нежно, меко. И секогаш со насмевка на лицето. Да не помисли некој дека боли. Боли ли? Дури никога ти крвават прстите. Како поет, осознав сама, треба да е лесно. Толку лесно, колку што е тешко. Да се чини дека секој може да го напише ова. Да не се забележи дека стапнувам на подот. Лептам постојано 1 сантим над земјата. Нечујно, грациозно, нежно, меко. И секогаш со насмевка на лицето. Да не помисли некој дека боли. Боли ли? Дури никога ти крвават прстите. Дегустација. Те восприемам полека. Со очите те допирам. Нежно те одишувам и замижувам. Внимателно те вкусувам. Префинето вино, чувано во дабово буре, во визбата на моите мечти. Бавно се отвара, оксидира. Во рапсодија од вкусови декантира, па ма ваќа за рака и ме раскажува. За една земја што ја бакнал додолски дожд, за еден корен што се храни од школките на одамна исчезнато море, за едно зрно што се влюбило во септемвриското сонце, за едно вино што во секоја готка крие бајка. Бакни ме, вкуси го виното на животот. Ке ти рече, hello, how are you? Nice to meet you. I love you. Дај ми време. Надвор од оваа реалност, во некој паралелен универзум, може би сме совршен пар. Во некој паралелен универзум имаме слика во рамка над каминот во дневната. Во овој сме само мигновна слика во излозите кои минуваме. Одбери место. Мала е рамката за слика да ја собере сета наша љубов. Ќе пуштам слободно да лета по географската карта на светот. Ти одбери место. Јас ќе појдам со тебе. Само толку е потребно да ги допрам своите до твоите гради, срцата да фатат истритам. Ја пресликуваме среќата од моите во твоите очи, како во огледало го гледам на љубавото од себе. Ме обвиваш со рацете и одеднаш доаѓа мир. И светот станува убаво место за живење. Нема загадување на воздухот, нема политички кризи, нема гладни, болни, оставени, заборавени, разделени, расселени. Нема страх, страдање. Толку е потребно да ме обвиеш со рацете, да ги допреш твоите до моите гради, срцата да фатат истритам и одеднаш доаѓа мир и светот станува убаво место за живење.
Сакам на крај да се заблагодарам на сите што дојдовте и што го споделивте оваа вечер со мене. Сакам да се заблагодарам на сите во овие 10 години во кои пишувам, на сите што ме инспирира, поддржа или помогна било како во издавањето на не само ова, на сите 4 книги. Сакам да се заблагодарам на Антолог за оваа можност да бидам дел од овој фестивал и за сето тоа како го изведоа со оваа книга, што испадна стварно да биде лесно, да не осетам како излезе навистина одличен издавач. Едноставно го предаваш ракописот и не се грижиш понатаму. Ова ми е прво такво искуство, до сега се правев сам. Да не сте сите вие тука, се во ова не би имало смисла, затоа фала ви што дојдовте и се гледаме во други прилики.